Од 1991 година па до денес се изнаслушавме еден куп предизборни ветувања, а со оглед на тоа што избори се ближат, редно е да се потсетиме на некои од нив. Твоето политичко ветување звучи познато. Денес ќе играме епизода 4. Ало, овдека Радио Индекс, кој се јавува? Зоран, Зоран. Зоран, добар ден, добродојдовте во Твоето политичко ветување звучи познато. Дали сте спремни да чуете едно ветување од предизборните циклуси кои што ги имавме во минатото? Може, може. Ваша задача е да погодите кој го кажал и дали е исполнето или не, а ветувањето за вас денеска е следново. Планирано е на површина од 2,7 хектари во технолошко-индустриската развојна зона Скопје 1 да бидат изградени два производствени погона во кои ќе се произведуваат делови за ретровизори, односно во еден од објектите лимени делови за ретровизори, а во другиот стакло за ретровизори. Оваа инвестиција, вредна 12 милиони евра, треба да обезбеди 140 нови вработувања. Дали знаете кој го кажа ова политичко предизборно ветување? Па, ми сметам дека Никола Груевски. Да, а дали знаете за што конкретно се однесува? За која технолошко-индустриска зона? И за која фабрика? Бунарџик, валјда. Бунарџик, да. Што мислите, дали е ова ветување исполнето или не? Па не, сметам дека не. Ајде да провериме на вистиномер.мк. Ова ветување не е исполнето, вашиот одговор беше точен. Малку историја во врска со ова. На 31 август 2011 година во зоната Бунарчик, односно технолошко-индустриско развојната зона Скопје 1, е поставен камен темелник за, како што е тогаш кажано, два објекти на индиската компанија Мадерсон Груп, но тогашниот премиер Никола Груевски по скоро две години, на 22 март 2013 година, наведува дека инвестицијата не е реализирана. Точно погодивте. За учеството и за погодокот добивате брендирана шолја за кафе од радиоиндекс.мк и вистиномер.мк. Може да си ја подигнете кај нас во радио. Благодарам многу. Благодарам и на вас. Сите вие кои што сакате да учествувате, имејл твоетоветување@радиоиндекс.мк или СМС порака на 075 755 588. Твоето политичко ветување звучи познато, играме секој работен ден во 14:30 на радиоиндекс.мк. Радио Индекс, најголемите хитови од 80-тите, 90-тите и денес.